Не така одамна, старата битолска чаршија беше сврталиште на младите по градот. Или може би пак на вистина беше одамна. Во 80-тите и во 90-тите години слободно може да се каже дека Битола беше авангарден град. Со авангардни луѓе, мисли и најважно, авангардни кафулиња, за да има каде да се разменат тие мисли. Битолчани кои го почувствувале тој дух на градот сигурно не можат да го заборават џагорот кој навечер до доцните часови се слушаше во битолската стара чаршија. Од Джуниор, од Релекс, да, тоа беше време кога најпосетените кафулиња беа токму во срцето на градот, во чаршијата, со една и единствена цел – таа да заживее. Или пак на други алтернативни места низ градот, како што беше Спектрум, Мадера или пак култниот Висаж. Кога би направиле споредба со сегашноста и метежот од кафулињата на широк сокак, чудно е, нели? Овие кафулиња беа символ на градот, на младите од Битола, гаранција за добра музика. Битолчани се носталгични по тие златни времиња, особено во времињата кога хит беше да се собираш пред самото кафуле. Внатре исполнето до последниот простор, а надвор пред него да нема каде да се фрли игла. Ете тоа беа времињата на битолската авангарда. Ако се вратиме 30 години поназад, да не звучиме носталгично, ова беше првиот кафич што го отвори во Битола. Беше само тули и дерамиди, па се направи со мала помош на пријателите и се одоста мојот труд, се направи едно кафиче прилично интересно за то време, а и за денешни услови. Место кој место не беше големо, тие што дошле го памтат, тие што не дошле за жал никош нема да го видат. Пошто фотографи многу малце или можда воопшто не постојат. Ова беше ѕидо со графити. Во наше време графитите ги правевме со мрсна боја, немавме спреи. И може имаше, ама беа скапи. Онде имаше еден патока што кажаше дека горе било небо, а дека Париз бил во не знам кој правец 2000 и не знам колку километри. И дека месечината била не знам колку илјади метри. Сега тие така фикс патокази, али беа интересни. И графитите беа интересни од око за око, паста за зап и што ти ја знам. Али од друга страна ова беше место тоа што содржува прилично рок свирки. Концерти, дебитантни настапи на еден куп денешни музичари кои продолжиле и голем број на тие што никогаш поќе не застанале на сцена. Револуционерно беше во секој случај тоа време. И тоа време баш се работеше. Чаршијата беше жива, сите дуќани работеа и така и јас тоа беше. Ајде со кафич нормално в чаршија. Мало било, не беше важно дека било мало. Береше доволно луѓе, секогаш за добрите луѓе имаше место. Се правеа свашта работа, се правеше секому што ќе му доаѓаше на памет, беше дозволено кај мене, секогаш сум бил лесно прифатлив на сечи идеи и уште полуба ако има нечи ангажман. Така, зато и беше така како што беше. От тука ојдовме, усвари ојдовме, да, ојдов јас, али еден голем круг на муштери. Речам гости, пријатели, во секој случај луѓе, да. Се отвори, тоаш беше 500 кес, ми се чини она му со петело. Али тоа беше кратко. И после тоа беше Спектрум. Значи, кошо
се почна да се растура движењето на чаршија, ко почна да се преселува рајата на широк сокак, некако ми дојде имене потреба да го сменам просторот. Идеше некако ко на врвење. А објектот, ко објект беше прекрасен. И уште е прекрасен вака како здание. И ми фати окото заправо. И решив да го направам. Сега не знам дали е вредно да се спомни, али можам да речам дека почнав да го правам, значи првиот ден кога влегов внатре во визбата, беше куп дјубре. Јас го направив договор со луѓето, тоа беше веќе друга приказна, не почнува, али се осврнав да кажам дека тоа почнав со 50 марки во џеп. Значи тој беше почетниот капитал за да го отворам Спектрум. Беше успешна приказна. Пак ја речам сите што биле, што дошле, што памтат, ќе си потврдат, ќе се подсетат на нивните денои, на нивните денои врвени убо овде. Долу беше, Спектрум, свирки се праја тука. Да не речам редовно, значи немаше викенд да нема свирка. По младите, по дивите беа долу. Посмирените беа горе, играа билјард, позади имаше камин, соба, кај што седеа заљубените. На средина имаше техно соба, кај што беше металик. Цело беше лимена просторија со мермери. Можам да речам, сум горд за ова место. Мислам дека и тогаш, и ден денес, убедливо најубавото место што било во градов. Нека не ми се љутат сегашните гостители, али отворат јајце на јајце. Кафичите немат имидж, немат ништо, мислат дека е доволно клај шанг, неколку мермерни маси и петогледала. Како што реков, овие се праени со труд, личен, помош од пријатели. Како што реков, сечија идеја беше прифатена, сечија рака добре дојдена. И зато беше такво како што беше. Покрај функционалноста мора да му се дај, да му се дај. Душата сама сиди по себе, значи не можеш да му ја дајш. Сега гледам, знаеш, се комбинираат тие архитектонски варијации, се кршат малтерите, да излезат тулите, се бара некоја душа внатре во објектот, така нешто, али ми се чини дека овие се идеа спонтано. Значи, најважната работа е да биде функционален простор. Отко ќе направиш функционален простор, самиот тој ќе те задвижи. Под притисок на комшите, пошто салам притисок имав, али тој беше тој рокерски начин, тоа време, ако немаш проблеми со джандарите, тогаш не си рокер. А фала Богу, кај мене ги имаше секој дневно. И најголем проблем ми беа тука комшите, и не можев да издржам. Премногу беше тешка борбата со комшите и со СВР, МВР, како ли беше тогаш. И дојде време се затвори. Ако се затвори тоа, нормално јас како гостител морав си продолжам. И пак по истите стапки со истата приказна се отвори Спила. Пак кој што бил се сеќава како изгледаше од почеток, некој го викаја како трло, некој го викаја како не знам шо, али беше Спила. Беше силно, беше успешно, али тоа е пак друга приказна. Криво што дојдовме во генерација кои евоцираме спомени за едно поубаво време, а предпоставувам дека за сите некои минати времења се поубави, најверојатно заради возраста. Старата чаршија во тоа време кога работеше Аквариус и многу други кафичи овде, беше едно, да не речем, култно место за ноќниот живот во Битола, и не само ноќниот, него и денски. И поминавме едно прекрасно време, може би немаше некои пари, не беше нешто финансиски исплатливо, но имаше еден многу убав и богат ноќен живот. Со многу мали инвестиции, многу од кафичите на овој дел од чаршијата екзистираа одлично. Покрај Аквариус тука имаше, знаете, беа Виктори, Викторија, подоцна семена, собственици се променаја имињата.
И многу ми е драго кога ќе слушнам луѓе кога ќе ме застанат и ќе речат дека во тоа време поминале еден период кој е незаборавен во нивните младости, да речем. Многу голем бенефит беше заради тоа што се дозволи законски работното време на чаршијата да биде малку подолго него на останатиот дел од Битола. Излегувањето негде на Широк сокак или друго место имаше голем прилив на луѓе кои доаѓаа после 12 часот тука, па се до утринските часови тука се дружевме. Аквариус беше во континуитет околу 12 години. Јас го работев околу 6 со еден мој партнер и се внимаваше на типот на музика, се внимаваше на гостите кои ќе доаѓаат, се внимаваше на многу детали за да има своја карактеристика кафичот. Зошто во последно време гледате сите кафичи, сите места за излегување се за сите. Е тогаш во тоа време не беше баш така, се знаеше каде одат љубителите на рок музика, каде одат на алтернатива и техно, кои би се ноќни клубови каде што се завршуваше и со кирилица, односно народна музика и така, што не беше случај кај нас. Само да напоменам дека тогаш немаше YouTube, немаше од каде да се симни музика кога сакаш, туку платјавме огромни пари да еднаш неделно неколку луѓе кои да снимаја музика и носеја од странство музика, да имаме и да бидиме во тренд со најновите музики кои се актуелни. Профилот на гости кои доаѓаа тука, во главном, беа луѓе кои беа малку поинакви од другите. Некои ги викаат несватените. Не знам што е тоа карактеристика, но во секој случај авангардни луѓе. Многу имавме луѓе кои беа и во Висаж многу често, кои беа и во некои од другите во тоа време такви кафичи. И многу ни е драго што го задржавме тој тренд тогаш. Во 92-а се отвори кафичо Флека. Нели пред тоа на истото место беше Бела Ми кафичо. Значи, работејќи по нели други локали, имавме некоја идеја да направиме кафич кој ќе има поинаков пристап нели кон самите муштери, првенствено музички, заради тоа што нели јас бев се занимавав со музика, пуштав музика по други локали, така да мислевме дека ако е тоа битното и клучното што треба да го како критериум што треба да го има еден локал. Почнувајќи од таа некоја идеја, го отворивме истиот кафич. Требаше првенствено се вика 101 по албумот на Depeche Mode 101 или Dorian Gray. Меѓутоа испадна последниот ден пред да се отвори да го прекрстиме во Флека со некоја интересна приказна. Искрено секогаш мислев дека кога ќе имам собствен локал, дека заради истото што нели се занимавам со музика, дека ќе биде екстра. Испадна дека ни е немаше од екстра, дека имаше секаква музика, освен таква како што јас имав првенствено некоја замисла. И секојаш музиката ја базиравме според некои муштери што ќе побараја. Дури имало и моменти кога, шо знам, се пуштало и Бајага, што никој на крај памет му беше кога се отвараше објектот. И али се тоа на крајот беше во секој случај беше интересно место за забава за еден куп луѓе што мислеа дека што знам ќе се исклучат од некои локали кај што има екстремна нели гужва или слично. Што во прво време испадна дека е грешно затоа што овде беше екстремна гужва заради тоа што затворија локалите од таа страна 2F и Холивуд и MM кафе. Така да во даден момент, после многу брзо време, испадна дека Флека е број еден во градот, без да сакаме за истото. Имаше многу високи тавани и сакавме да го боедисаме црн, за да испадне визуелно дека е низок. Нонстоп го боедисвавме црн, кога ќе дојдевме другиот ден, беше бел заради тоа што предходно беше пекара, имаше многу јака бела боја.
На крајот тој што го обрадисваше, или му текна дека, што знам, имал некоја идеја каква црна боја да клаи, и кога го обрадисваше, над самиот зид, ден пред отварање, падна една малечка црна точка и цело време се зафркававме, дори средвавме. Леле се флеко са кафича, се флеко са кафича, и другиот ден кога дојде нели инспекција да кажи еве како ги се вика името, ние рековме, значи со ортако се погледнавме во очи и викавме окей, нека се вика флека. Локало се прави можда првите техно забави и искрено да ме прашаш кога се отвори кафичо, не знам, ама цел град памти кога се затвори. На 2 август 94. Затоа што имаше спектакуларно затварање. Така да, еве, да речеме дека беше и поистото тоа интересен. Друго интересно беше што можда прв пат во градо имаше строп светло, што првенствено се користеше за журки на техно, на техно журки, на техно забави. Така да на сите луѓе кои ќе поминуваја по широк сокак му беше интересно и не постоеше човек што немаше влезено да види што е такво светло поинакво од сето друго. И исто специфично закажување што во одреден момент се снима едни документарци тука, што преку денот ги снимавме, вечерта носевме телевизор и ги проектиравме. Буквално кога цел град разбра што се случва, сите идеа да, наместо да уживаат во кафич во добра музика, во добар документарец. Во то време беше, што знам, можда и луксус да се има кафич, а од друга страна беше, што знам, некоја привилегија, така да нас сите нас заедно и мене на ортако Кире со прекар фената, ни беше нели задоволство да го имаме за локал. И што ми е интересно што до ден денес нели остана како име и се задржа меѓу луѓето како поим за некој локал што бил вреден во некое дадено време. Се наполнат 30 години од отварањето на Кафе Джуниор, кое за жал или за среќа работеше само 6 години до 93-та година и остана во добри сеќавања на голем дел од граѓаните на Битола. Отворено 93-та и се направи едно култно место со помош на вработените и друштвата мој и нивните друштва. Генерално се друштвата и музиката која таму се слушаше го правеше стилот на Джуниор, во главном рок, рок джез. Кажав дека благодарение на вработените од во Джуниор и нивните друштва се изгради едно култно место. Во тоа време се префрли шеталиштето во старата чаршија, што за Битола значеше ревитализација на чаршијата. Предпадни Джуниор работеше со дуќанџиите и западне додека навечер со младите. Тие што се сеќаваат знаат дека чаршијата беше шеталиште во ноќните сати. Специфично беше баш тие години чаршијата се ревитализира и се поплочија улиците, се осветли, така да на никој не сметаше и народот постепено се префрли, младите се префрлија во вечерните часови тука. Додека денски нормално работевме со дуќанџиите и имаме на благодарница од старите дуќанџи за допринос за ревитализација на старата битолска чаршија. Значи работевме 6 години. Како што почнавме, така и завршивме во топ форма. Ќе се памти по специфичната музика и специфичните друштва.
За Джуниор ме образуваат многу случки, многу приказни и постојано ми се навраќаат спомени за убавите моменти што ги имам поминато во кафичот, посебно заради тоа што тука се запознав со мојата сегашна сопруга, со која сум во брак веќе 20 години. Среќен сум што работев тука во овој кафич и постојано кога и да поминувам тука, само спомени ми навираат какви убави времења се врвеле тука. Беше провокација. Имаше негативни конотации во урбаниот дел. Таму требаше да произлезат и да се реализираат идеи кои се разговараја и се планираја баш во кафичите. Во одреден момент одредени терминологии одговараат на обществениот контекст, а после тоа истите тие се делуваат депласирано кога навлегуваат во секојдневието на говорот, посебно на политичкиот говор. Така беше исто и со Флуксус. Оттаму и оправданоста да Флуксус е проект, а не е кафич. Може би самиот си имаш некој комерцијален дел за самофинансирање. И така функционираше 10 до 12 месеци, не се сеќавам точно. Неколку години потоа е отворена Мадера, уствари е наследена. Мадера е еден од постарите кафичи, се до неговото затворање, еден од, да, култните кафичи, кај што многу генерации го оставиле своето време, своето знаење, својата љубов. Ние бевме парче од тој временски период на Мадера, негде 93-та до 2000-та година. Спецификите и на двата се малку различите. Ако Мадера ја одвам како комерцијален кафич, во кој покрај својот комерцијален дел има и артистички случувања, Флуксус е исклучиво артистички. Че Флуксус беше место каде што можеше секој да го покажи својот потенцијал, своето чувство за креација, поврзано со она што се нарекува underground, rock and roll и слична терминологија. Во Мадера се случи малку попрефинети, поизбалансирани уметнички проекти како перформанси на елементи, одредени минимални изложби, меѓутоа со силен експресионистички набој за моментот, за периодот на екзистирање како резултат на обществени случувања во Битола и во Македонија, па и гледано целосно глобално. Флуксус беше проект отворен, провокативен. Провокативен за самите нас како собственици, како менаджери, да кажем, на тој дел, и за оние кои доаѓаа од страна, како посетители, граѓани, луѓе од страна и така. Тоа е период на силен набој на креативна енергија, кој бара сам по себе бара да изнуди место каде што ќе биде реализирано. Ние слабо располагаме со такви простори кај што се дава шанса на некоја нова енергија, на некои нови стилови. Обично касно доаѓаат кога се веќе во светот етаблирани. Оттаму беше и самата идеја, самата реализација на Флуксус.
Интересно е дека од почетокот на Висаж, пример, јас не учествував во самата идеја и во самиот концепт или во нештото. Тоа не значи дека тоа не се кувало на различни, нели, во различни сегменти, на различни други локации приказната за Висаж и сето тоа. Да речеме дека, че знам, јас претходно имав мој собствен кафич, во кафичот работеше Менде, нели, што беше еден од собствениците на Висаж. Со Зоки заедно работевме во некој друг локал, така да сите тие, нели, претходни движења, различни или исти идеи, нели, се вклопиле во даден момент за да се постави една приказ на Висаж, за да неколку години, мислам дека од прилика 2 години покасно, се надоврзам јас на истата идеја како, нели, дел од целата приказна. Висаж е интересна приказна, можда, не знам како да кажам, пример, да не беше можда джуниор претходно со некоја слична идеја поставена на различен начин, можда никогаш немаше да постои Висаж таков каков што бил. Затоа секогаш кажувам дека можда джуниор многу битен момент, не само, нели, за Висаж како приказна, и туку и за сите останати заради самиот концепт, затоа што мислам дека можда беше првиот локал што беше поставен и базиран да привлеква, нели, луѓе кои ќе се поистоветуваат со некоја музика што, нели, промовира во самиот локал. Специфично затоа што можда во даден момент, ако во некои други локали, да речеме, било нештото што привлеква, пример, музика, еве како во джуниор, интериер во некој друг, нели, локал, што знам, самите собственици во некој трет или самата самите муштери, нели, овде сето тоа се поклопи на едно, во исто место, во исто време, што викат, нели, се поклопија коцките. Така да мислам дека тоа е можда клучната улога и да речиме, онај слободарскиот дух што го носеше самиот кафич, дека не си оптоварен од тоа да се осеќаш како собственик од едната страна или како, нели, муштерија од другата страна. Висаж беше локал за кој константно, континуирано, непрекинато се зборува за него. Да не речам до ден денес никош не завршува приказната за Висаж. Иако е затворен, иако е ваков каков што е. Јас до ден денес сретнувам луѓе што викат дека аха, јас бев тогаш таму и се срекни дека биле дел од истото, другите се срекни дека слушат приказни за истото, третите се не срекни дека не биле дел и дека не го фатија истото. Али се, во секој случај, сите тие како целина се, дури и тие што не биле составен дел, можам да кажам слободно дека пренесувајќи ја приказната за Висаж до ден денес, дека се можда активни учесници во приказната која што според нас сите тие учесници е завршена и е клаена точка на истото, според сите други никош нема да заврши, што можда е интересен феномен сам за себе. Сите тие денски, да речеме, журки, сите тие некакви, не знам како би ги нарекол, секој приказ, секој човек што идеше овде си носеше приказна што е ширеше или што е примаше од некој друг. Да речеме, друго интересно е што, да речеме, иако сите мислеа дека тука излегват одреден круг на луѓе што се необични, да, во наводници, и симптоматични за самото општество во кое живее. Мислам дека беше напротив обратно. Сите беа деца на директори, на некакви, си шо знам, просветни работници, доктори или не знам што. И до ден денес било кој што бил тука активен учесник не е никаков клошар. Многу беа интересни сите тие журки што сами си ги измислувавме за одредени поводи, да речеме, шо знам, војничка журка кај што сите се облеквавме ко војници, па некоја мустак парти кај што сите бевме со мустак и ги расцевме по цел месец, па во 12 сато го бричевме пола мустак, па... Значи, приказни што сами ги измислувавме, или што знам, забавата за втори, нели,
буквално во тоа време беше поинтересна забавата во Висаш, отколку забавата во Расчакор. Една година имавме измислена пред Нова година за самата Нова година, што ја славевме на 2 ноември. Целиот град разбра за истото и вечерта идеја тука како да е Нова година и славевме Нова година. Така да сите тие приказни се интересни, може да вака кои се раскажуваат, може да се необични за сега, али беа тогаш страшно успешни, нели, интересни и за тогашно време, а камо ли за сега. Самата музика не мораше да значи дека сите ја слушат дома, или дека ја обожават, или дека ќе бидат идни можда фанатици за истата. Напротив, да речеме, на никој не му беше тешко да ја прифати музиката на тој другиот до него, без разлика колку била слична или различна. Почнувајќи, нели, од самото идеја на нас, како, нели, носители на истото, што е, нели, промовиравме, почнувајќи буквално од Баухаус, па до, не знам, може да сето таа приказна заврши со техно музика. Али во секој случај, може да секоја вечер имаше различни, значи рок, дарк, знам, дури имавме некој латино некоја некогаш, што беше чудно за Висаш, али го имаше. Значи никогаш не бевме строго определени дека мора и треба по дефолт да се пушта некаква одредена музика. Напротив, гледавме да му угодиме на секој ден, па макар бил и само еден тој во кафаната. Кога одредени албуми излегуваја или се најавуваја како светска премиера во цел свет, во, да речеме, еве, денешен ден, излегува нови албум на Дејвид Буви. Самите собственици одеа во Солун, го купуваја албумо и тука се промовираше, значи, премиерно нешто што, да речеме, другите немаја можда прилика да го слушнат во истиот ден, посебно не во тоа време, кај што не постоеше никаква интернет технологија и достапност, брза достапност до било која музика. За култните битолски кафулиња може да се зборува уште многу. Можеме да продолжиме во недоглед. Можеме со денови да зборуваме и да си прераскажуваме каде излегувавме во тој период во Битола, со кого, па што музика се пушташе, кои луѓе каде се собира. Но за сега ќе застаниме тука. Но надежта не застанува тука. Надежта дека во Битола повторно ќе се врати авангардниот дух.